Јас сум Стефан Спасов, сум на Факултетот за природни и технички науки на УГД Штип, на насока дизајн на интериер и мебел. Оваа година, претходната година дипломирав и сега сум на втор циклус студии на истата насока на дизајн на интериер и мебел. Оваа награда претставува признание за трудот кој го имам вложено, за посветеноста низ годините која имам вложено и еден вид на поттик и потсетник на одговорноста која имаме како млади инженери за иднината, за дека тоа дека треба да создаваме и дека треба постојано да се надоградуваме во нашата сфера. Јас уште од мали години единствено што сакав да го студирам беше архитектурата, но кога дознав дека постои сфера и насока за дизајн на интериер, уште од тогаш се одлучив и се освртев кон оваа сфера и насока. Како можеш да го оцениш целиот тој процес на студирање? Сметаш ли дека имаш доволно стекнато знаење, вештина за да се вклопиш денеска во светот на инженерството, на дизајнот, тоа е, да речеме, една популарна моментално гранка и доста компетитивна? Да, бидејќи самите професори на нашиот факултет постојано и на различен начин се трудат и ни овозможуваат најразлични креативни, најразлични вид на предавања кои ни укажуваат на современите начини на дизајнирање, современите технологии и со тоа ние сме спремни за почеток после нашите студии за работа и за слично. Дали веќе се занимаваш со некој, дали имаш веќе некакви проекти свои лични инженерски што веќе се направени? Што веќе се направени, не. Но сега работам на некои мои фриленс проекти кои се во процес на работа и слично. Па, реално тешко е, бидејќи е доста заситен и реално доста тражен овој сектор и оваа сфера. И треба многу маркетинг, треба да се издвоиш, треба труд. Реално планот ми е по можност комбинација од двете, бидејќи сакам да продолжам, ако сум во можност, за асистент на факултетот, а можеби подоцна и како професор на факултетот, и да продолжам да се занимавам со сферата на дизајнот.